تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها. Благодарност му припаѓа на Аллах Джелле Джелану, благодарност која доликува на неговата величина, сила и моќ. Салават и селам му испраќаме на нашиот миленик, избраник, печатот на Аллаховата објава Мухаммед саллаллаху алейхи васелем, на негова чесна фамилија, верни асхаби, табеин, табеи, табеин и сите следбеници на овој ден кој во добро го седат до судниот ден и потоа. Господарот Аллах субханаху ва тааля во Куран вели: "Ваджална баъдакум ли баъдин фитна атасбирун". И ние ве направивме, вели Аллах, и ние ве направивме да бидете едни на други искушение, да бидете испит еден на друг, тест еден за друг. Океане Раббу ке пасира, а твојот Господар се гледа. Овој курански ајет има голема порака и многу јако значење за оној кој може да го сватат и да влезат во тајните на Куранот. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ. Дали ќе издржите? Еден на друг сте испит, тест, искушение. Еден на друг сте испит, едниот за другиот. أَتَصْبِرُونَ. Дали ќе издржите? Испит. Еден муслиман е испит за другиот муслиман. Испит. Лошиот човек е испит за добриот човек. Джахилот, незналицата е испит за учениот човек. И комшијата е испит за другиот комшија. Ако Аллах во джелне ти пушти некој комшија кој е изопачен, кој е таков, ти не можеш да го иселиш од негова куќа, али мора да ги поднесуваш неговите искушенија. Мора да ги поднесуваш неговите маки. Аллах во Куран вели: "Ваджална баъдакум ли баъдин фитне атасбирун". И ние ве направиме, значи Аллах, Аллах Азза ва Джелле, да сакаше, ќе направеше сите побожни, сите евли, сите дженетли, сите благи, сите милозливи. Ама Аллах прави различитост. Зошто? За да не испита. Како што болест е испит, како што богатство е испит, како што здравје е испит, се е испит на дунјава. И еден човек е испит за другиот. И имамот е испит за джематот. И джематот е испит за имамот. Дали ќе ја тера тоа работа како што Аллах бара? И децата му се испит на човекот. Некој плаќа 100.000 да имат пород. И прави инвитро и ред други работи да дојде до челят, до деца. И дали потоа овие деца ќе ги воспита, ќе ги чува, ќе ги негува или ќе ги препушти на улица? Искушение. Аллах Азза ва Джелле во Куран, во Сурету Ниса, 114 ајет. Ја ги кажувам овие бројки не со намера да губам време, туку со намера да те потикнам тебе да влезеш во Куран и да отвориш сам да читаш со твои очи. Да не мислиш некој ти соли памет. Денеска нема човек што може да соли памет. Денеска науката е на дланка. Секој може да праша, да опита, да прочита, да научи, да види. Меѓутоа не секој да свати исто, бидејќи сваќањето е од Аллах Азза ва Джелле. Вели Аллах Азза ва Джелле во Куран, во Сурету Ниса, четврто поглавје, 114 ајет, ги опишува како треба да бидат нашите меџлиси, како треба да бидат нашите седенки, како треба да бидат дружењата на луѓето, која ќе седнеш во кафана, кој ќе седнеш пред джамија, кој ќе седнеш дома, кој ќе одиш во посета на некој друг човек. Како да правиш муабет? На кој начин треба да тешат тие муабети? Вели Аллах за ваджелле, кој се го зборови на Аллах: "Ла хайре фи касирин мин неджвахум". Нема хайр, нема добро во многу муабети кои ги прават луѓето.
nema hajr, nikakav plod, nikakav rezultat. Illa, osven, veli Allah. Illa men amara bi sadakatin. Osven onoj koji pravi muabet za nekoja sadaka, za milostinja, nekomu da mu se pomogne, nekomu da mu se pruži pomoć, da mu se ublaži bolka. Evo marufin, ili da se napravi nekoje dobro delo, nekoja dobra aktivnost, nekoja dobra akcija, korisna akcija. A u islahin bejne nas, ili da gi pomiriš, raskaraniti. Da gi pomiriš, raskaraniti. Vodi nekoj gajlje da pomiri nekogo. Da li nekoj vodi gajlje, ili sve koji si gleda svoj esap, što mi je gajlje. Da gi pomiriš. Veli Allah sve djelje ponatamo. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. A onoj koji će gi raboti, ovi raboti. Ako ne možeš da pomogneš sadaka, baram bide od onije koji potiknuva da da sadaka. Da napraviš dobro, vallahi veli pejgamber alejselam u hadis Buhari, i da se vozdržiš doma, i da ne izleguvaš s oluđa, da se mešaš, da ne im nanesu vas zlo, i to je dobro djelo. Zamisli, dobro djelo što je? Dobro djelo nije samo da napraviš dobro djelo, da pomogneš, da dadeš, tuku dobro djelo je da zastaneš i da ne praviš šer na lužetu. Znači da se vozdržiš, izoliraš, da ga ostaviš na lužetu, i to je dobro djelo kao Allah zavadžel. A koji će ga napraviti raboti? Sadaka, dobro djelo, i pomiri, izmiri, vospostavi mir među lužetu. Ome je fredanike. A koji go pravi to? Ibtigae. S od namera da postigne Allahovo zadovoljstvo. Fesaufe veli Allah, naskoro će mu dademe ogromna nagrada. Jedna od najgolemi nagradi koji tenas ka luđato gi zapostavuat ili od neznanje, ja zaobikoluva ta nagrada. Ja zaobikoluva ta nagrada. Je pomirovanje među luđato. Vospostavuanje na mir. Za koji? Allah azza wa jalla wa kuran veli sura Hujurat, innamal mu'minuna ikhwa. Samo vernicite se braća, ne muslimanite. Muslimani danas imaš milijarda i pol i poveće, so ime Hasan, Husein i tako. Samo vernicite se braća. Vernici, koji se vernici? Vernici oni koji se plašat od Allah. Vernici su oni koji se sigurni. Другите луѓе од нивната уста, од нивните раце, не му нанесуваат никому зло. Па вели Аллах, знак дека си верник, иннамал муъминуна ихватун, фа аслиху бејна хавейкум. Па бидете причина да се поминат луѓето. Зошто да се поминат? Зошто е важно ова? Па ти погледни денеска, што можеш да видиш? Своје муслимани денеска. Што вели шејх еден од Босна, од Завидовиши Изет Чамджич, кога еден од Норвешка би дошол да прими ислам ке назво Босна или во Македонија. И тој слушал ислам чиста вера. Доаѓа на влез, вокти си гледа прво джубре фрлено. Тој мисли пат, рекол пејгамер, кој ќе отстрани од пат едно каменче, тој му припаѓа дженет, кој ќе види фрлени каменчиња на пат. Секој излегол на улица со својата куќа, никој не поштил пат. Дупки по патишта. Луѓе раскарани вртат грб еден на друг. Тој од Норвешка или од Данска или од Шведска или од кај било, кој ќе не види нас, ќе прими ислам или ќе избег од ислам. И затоа ми правиме муабет за ислам што вели, не ја што велам, или ти што сваќаш. Аллах азе оджелле што вели. Ова само да го запамтиш е доволно. Овој хадис, запамти го, ќе ти го цитирам збор по збор и провери го 100%. Хадис Бухари Муслим. Туфтех ефабул дженне. Се отвараат вратите на дженнет. Во друго предание, то аред ел амал. Делата се изнесуваат пред Аллах. Значи, двете предания автентични. Се отвараат врати на дженнет. Се изнесуваат делата на лужето. Јоумул итнейн во јоумул хамис. Во понеделник и четврток пред Аллах. Значи, делава што ги работиш во понеделник и во четврток, се изнесуваат пред Аллах, или во предание се отвораат дженетски врати. Фејук фар, и му се простува на секој еден, освен на двајца.
му се простува на секој еден освен на двајца. Ел мушрик, оној кој прави ширк на Аллах, оној кој му прави здруженик на Аллах Азза ва Джелле, мушрик. И човек, ва раджулун, кане бејнаху ва бејна ахихи шахна. И човек, кој меѓу него и меѓу неговиот брат муслиман, нема муабет. Омраза, злоба. Па Аллах Азза ва Джелле им вели на мелеки три пати, три пати. Анзира, хавейни, ифнейн, хатта јасталиха. Анзира, хавейни, ифнейн, хатта јасталиха. Чекајте ги, чекајте ги. Немој да им пишувате ништо добри дела. За нив нема дженет, за нив нема дела кои ќе стојат пред Аллах Азза ва Джелле. Чекајте ги овие двајца додека се помират. Чекајте ги овие двајца додека се помират. Чекајте ги овие двајца додека се помират. Кој вели Аллах и вели на мелеки? Па кој е подобар? Вели Мухамед саселем, ва хајрухум мен бадаа бисалам. А подобар од тие двајца скарани е оној кој прв ќе даде селам. Ти даде селам, прими селам. А она што имаш, тоа меѓу тебе меѓу Аллах Азза ва Джелле. Човекот мора да живе исламски. Ти не можеш мене да ме сакаш, али мора да ме почитуваш. Ја морам да те почитувам, не мора да те сакам. Иако да те сакам, тоа е обврска. Али почет, ти и Петрата не можеш да сакаш. Али кој ќе осретнеш, ти си должен да му речеш, добар ден. Како си? Тоа е човечност. А да сакаш, тоа е внатрешно, тоа е иман, внатре. Ние, ниту почет, ниту сакање. И како сакаш рахмет? Вели Мухаммед салаллаху алейхи васелем, ла јензил рахма ла кафи рахм. Милоста Аллахова не се пушта на теден народ во кој има раскинат односи. Поради тебе, поради нас, поради мие, забрануваме да се спушти Аллахова милост. Погледни кое време сме, какво време имаме надвор. Да не речам со речник од на земјоделци, касни есенската седба, бидејќи нема дош. Ај, нека донеса дош. Нека донеса Америка, Русија, нека донесе денешна технологија, нека донесе дош од небо. Све во Аллахови раце. Но кој луѓе ќе сватат? Кога ќе сватиш дека се во Аллахови раце? Биди муслиман. Животот не е толку тежок. Ние го тежнуваме. Носиш омраза во себе, носиш завидливост во себе, носиш намчурлу во себе, тоа е носење отров во душа. И тоа како да носиш пламен во душа. Земеш го, фрлиш надвор, ослободи се, посакувај секому добро, или речи на крај, како штикат арапите, алейхи мин Аллахи ма естахик. Аллах нека му даде она што заслужува. Аллах нека му даде што заслужува. Ако е добар, искрен, Аллах нека му даде добрина. Ако е мамеледжија, лицемер, и него Аллах ќе му го обели, или ќе искаже неговата суштина или вистина на виделина. Зато ли Аллах Азза ва Джелле, иннамал муъминуна ихва. На вистина, верниците се само браќа. Ако е верник, оној кој посакува добро, бележи Тирмизи Ебу Давуд, во хадис кој е сахих, вели Пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем, ела ухбирукум. Види, асхабите која Пејгамбер ќе им рече, дали сакате да ве известам за нешто, би афдале мин сијамин, ва садака, ва сала. Дали сакате нешто да ве известам кое е повредно од пост, од намаз, од садака? Дали сакате, вели Пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем, да ве известам за нешто што е повредно мин сијамин во сала во садака? Нешто што е повредно од пост, повредно од намаз, повредно од садака. Нормално, улемата доаѓа да го коментира ова, не е само така. Че рече човек, ја не кланам, ама... Не, не, намаз мора, пост Рамазан мора, а понеделник, четврток, доброволни постови, тоа која сакаш. Доброволно кланјане, тоа која сакаш. Ама фарзовите мора. Зекатот мора, садака, сакаш да, сакаш не, садака. 5 денари, 10 денари на ромки или некој било, тоа е садака. А зекат, ако имаш над 2000 евра тамо горе е нисап, тоа мораш. Меѓутоа, што е повредно од доброволен пост, од доброволна садака и доброволен намаз? Калу, беле ја, Расулалла, кажи ни што е повредно. Рече Пејгамбер со селем, исляху зател бин, помирување на луѓето. Помирување на луѓето. Воспоставување мир
i odnos među lužetom. Čovjek da gradi mostovi među lužetom, ne da pravi zidovi. Mi je kažao me pred dve hutbi, kako mi je danas kad pravime fitne nered. Ne udu bilja. Neko je namjerno, neko je nenamjerno. Čovjek će dojde i će mu reći nekoj kje rabotiš. Rabotam kje filan čovjek. Koliko ti dao plata? 200 evra. Pube, 200 evra? To je na tvoj grad da se bogati? Čovjek od napusti rabota sjedi. Ni ti je 200 evra ni gizeme. Što si napravil ti? Si rasipal rabota. Ti si rasipal rabota. Čovjek nema što da... Koliko rabotiš? 200. Potrudi se, išla se, pokažeš da go potikneš na rabota. Čovjek saka da se smiri, da hoćeš da. Ti smiri se, Allah se smiri so tebe. Tako je uverava. Veli pejgamber sam, koji će povrze sav, Allah će povrze so milost. Koji će se smilova, Allah će se smilova. Koji će dade, Allah tebe će ti dade. Tako se propisi uvera. Ho, ne se naši zborovi. Islah dat al-bin, koji će uspostavi mir. Znači, mir muabed među luže. Koji će izmiri. Duri lagata što je najomrazena osobina. Najpoče što omrazila pejgamber, osite raboti bila mlaga. Mami. I najpoče pejgamber, koja neko je čuje, će go zabeležil deka mami, deka laže, mu pažalo tuči. Veli pejgamber sallam, iyakum wal kadib, fa innal kadib yahdi ila al fujur, wa innal fujur yahdi ila an-nar. Čuvajte se od mamenje, videći mamenje to vodi vo greš, vo greh, vo greški, a grešenje to vodi vo džehennem. Međutim, tri situacije, veli ummu Kulsum, u hadis muslim, pejgamber sallam, go zabranil laženje to, osven vo tri situacije, koga je vojna, vojna ta itrina, strategija, lukavstvo, dozvoljeno je čovjek da mami da se spasi. Dozvoljeno je čovjek da mami so namera da vospostavi odnos, vrska, pomirovanje među dvojica. Znači, iako je mamenje haram, ali ako ti rečeš na čovjeku, to ne reče ništa za tebe lošo, to je baš te faleše tebe, to je vrčeo, so cijel da gi spojiš luđe to, da vospostaviš konekcija među luđe, to je sevap, to je nagrada, ako mamenje haram, međutom cijel da ti je dobra. I treto, vika hadithu rečul, čovjek da razgovara so žena, žena so čovjek. V koja smisla, žena ti reče, odi kup mi od pazar, od struga nešto, ti nemaš pari, veliš, ne vidov, ne najdov. Iako ove mamenje, ama je dozvoljeno, bideći, ako i rečeš, ne ti kupi vzine, će napraviš beljavu kuća. Če napraviš beljavu kuća, zato rečeš, ne vidov, zaboraj, da se izlečeš nekako. Ova mamenje je vo šerije dozvoljeno, opravdano, bideći, ako ne se koristi toa, zgora će dojde po golemi posljedici, po golemi problemi. Pa veli pejgamber alejhiselam, pomirovanje na skaranite. Fa inna fasad al-bayn halika. Bideći rasipanosta među odnosite među lužeto, ta je žilet. Ta je na bosanski se veli britva. Ili brič. La tahliku šar. Ne abriči kosata. Tuku ti abriči verata. Ti abriči verata. Utre ko će ti umre nekoj blizu. A ti ne si imao muhabe sa nekom. I posle će doći na čenase. Liči ta rabota. Zašto čekaš da se sluči katastrofa, pa da se smiri me? Smiri se sega do neka si zdrav, prav. Zašto? I ti, ko će slušati neko se pomiril, reći mu aško su, vallahi billahi, koga bevna svadba ovde, ka ne sakam privatni ravati da kažu vam na hudba, međutom, osjetim golemo zadovoljstvo. Otev kada je čovjek na svadba, na prvo to dete, nemaše muhabe su bratno. I mu rekao, da li ti je lična svadba? Iako, danas kad ti je strav da zborvaš sa luđe, odmah će te fati, će te šao, što ti je gajlje, gdje si rabota. Danas kad je teško vreme i da zborvaš, ti je strav da molčiš, ušte pogledam grev, mora neko i da zboruva. Da li ti je lična svatbava, site ti došle, brat li ti došlo? Ništa ne veće. Ko otinov za второто dete koje oženeše, i vallahi ko gledam brat mu u dvor. Rekao, hajda Irlija, već su brati, ali će se smiri me. E, ova ti je negoljama svatba. Vallahi, po golema svatba ti je ke Allah, koja se pomiriš so brat musliman, a posebno brat od krv, so koji si ležel vo isti stomak na tvoja majka, odkoliko da ti doje cela dunja. Zašto se karaš? Niko nema da zeme ništa od dunjava. Niko nema da ponese ništa. Za međa, za niva, za ova, za to. A tije se banalni ravoti. Musliman, da se rasprava za dunja, koja ne vredi nikoliko krilo od komarec, vallahi, ne vredi. Osmo neko ima ime. Ovi poraki, ovi soveti će gi shvati samo neko iman. Rekol, Šuaj, alaihi salam, u suratu Hud, 88. ajed. I tuka će završen. Sura Hud, uštedna, Sura Hud, 88. ajed. Allah za veđele, gi prenesu vas borovite na Šuaj, alaihi salatu wasalam, kada veli,
ما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعتم. يا سونا што го зборувам сакам да го практикувам. А валлахи сакам само да направам добро и да помирам. А мојот успех не е во мене. Дали сум добар говорник или не. Успехот е во Аллахови раце. Тој кој му сака ќе му спушти милост во срце, ќе му го ублажи душа, ќе му омакне душа и ќе се смири. Вели Шуајб. Во ме тауфики. А мојот успех, мојот резултат е во Аллах. Алейхи тавакелту. На него се потпирам. Валейхи униб. И кај него се враќам. Инша Аллаху таала. Овие зборови, како што рекол Шуајб алейхиселам, и Аллах знае дека се искрени пораки, препораки од Куран и Суннет до муслиманите, до джематот, до сите нас, дека муслиманот, ако е верник, треба да се помири, треба да даде селам, да прими селам, да посети, да ги остави кавгите, расправите, караниците, тие работи само го кочат нашето братство и ни го отежнува животот. Вели Аллах за وجل во сурата Ал-Анфал: ولا تنازوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا. И немој да се карате, немој да се расправате, ќе изгубите силата и ќе го изгубите борбениот дух. Имајте сабор, поднесете ги оние кои се такви родени, бидејќи Аллах за وجل иншалла вас ќе поднесе да не ве внесе во џехеннем во наузу биллах. И пак завршувам со зборовите на Шуајб. Ма уриду ан ухалифакум ила ман хакум ан. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.